Вирозите кои неделава граѓаните од истокот ги легнаа во кревет, се силна најава за сезоната на грип. Дневно во ординациите се регистрираат и по 1000 пациенти со симптоми на настинка или вироза. Да имаме зголемен број на пациенти во амбулантите, можеби се највеќе должат на почетокот на овие вируси, бактерии од зимскиот период. Болеста најризична е кај дечињата, а дел од нив поради сериозноста на компликациите завршија и во болница. Во моментот на детското одделение имаме хоспитализирано 18 дечиња. Последниве неколку дена во амбулантата на детското одделение има зголемена фреквенција на деца кои што пројавуваат симптоми на настинка, а кај некои дечиња веќе се јавуваат и симптоми од долните респираторни патишта во смисол на воспаление или бронхит. Ова е силен сигнал дека сезоната на грип е на прагот, но и предупредување дека тој може да удри силно. Лани, состојбата со заболени од грип беше алармантна, па годинава се набавени двојно повеќе вакцини. За Штип имаме 1200 дози и за Пробиштип 300, за Радовиш 450. Набавиме оваа година нешто повеќе од минатата година, и затоа што имаше навистина потреба минатата година и надевам се дека овие количини ќе ги задоволат потребите на штипјани и останатите. Од кои типови на грип штити оваа вакцина? Значи, вакцината е произведена од реномираната куќа Абот од Холандија. Се состои од два соја на типот А и еден сој на типот Б. Пред вирусот на инфлуенца нема силен маж, но особено подложни на болеста и компликациите се децата, лицата над 65 години и хронично болните, и тие би требало да се вакцинираат задолжително. Вакцинацијата во Штип почнува од 13 октомври, а цената е 400 денари.